Над 450 судски рочишта минатата година биле мониторирани од страна на невладината коалиција за правично судење во соработка со ОПСЕ, а само ОПСЕ проследило над 100. Заклучокот на невладината коалиција за правично судење е дека релативно добро се спроведува законот за кривична постапка, но дека имало и случаи на селективна правда и различен однос на судија во зависност од тоа дали предметот доаѓал од основното јавно обвинителство или од специјалното јавно обвинителство. Релативно доследно се применува законот за кривична постапка. Меѓутоа, би укажале на неколку недоследности, односно на неколку проблеми кои што ги утврдивме, како што се некогаш неоправданите одлагања на судските постапки, неповикување на странките во постапката и слично. Селективната правда и нееднаквоста на однесувањето на дел од судиите спрема редовното јавно обвинителство и специјалното јавно обвинителство и повеќе од евидентно. Наблюдувањето на судските постапки е важна активност на ОПСЕ, зашто обезбедува владење на правото и транспарентност на судските останови, вели амбасадорката Нина Суомалаинен. Мисијата на ОПСЕ ги покрива овие судски постапки со наблюдување, зашто преку тоа се обезбедува повисок стандард на судските постапки и честноста на самата постапка. Минатата година мисијата на ОПСЕ следеше преку 100 судски рочишта во високопрофилни судски случаи. Главниот мотив е да се следи судската постапка од процедуралниот аспект, не од суштинскиот аспект на содржината, при што се обезбедува следење на законот за кривична постапка и принципот на честност во судењето. Следењето на судските постапки се главна тема на годишната тридневна конференција на ОПСЕ, која се одржува во Скопје и на која присуствуваат представници од 17 земји во светот.